Прашањето за изграда на мигрантски кампови, кое со месеци виси во воздуха, македонската влада упорно го демантира. Политичките авторитети од регионот, но и странските експерти отворено го разгледуваат, вбројувајќи ја тука посебно Македонија. Macedonia is between a what we call a rock and a hard place. Македонија е, би рекол, во незавидна и тешка ситуација. За да бидете хумани, треба да најдете решение за луѓето која минуваат границата. Не можете да ги оставите сами на себе да чекаат. Мора да се одговори на потребите на мигрантите во Македонија. Треба некаде да се вдомат кога ќе стигнат. Од една страна, прифатните центри се со ограничени капацитети, а од друга, локалното население не се чувствува безбедно, бидејќи не знаеме кои се тие луѓе. Затоа не смееме да ги оставиме бегалците туку така, велат нашите соговорници кои не бегат од прашањата и дилемите поврзани со изградата на мигрантските кампови. Боље е на неки начин увести одредену контролу, Подобро е на некој начин да се воведе одредена контрола во секојдневниот живот на мигрантите, отколку да се пуштат сами да се сногеат како знаат и умеат. Тоа би предизвикало одреден хаос. Мислам дека што се однесува до камповите, тие се од полза да се сместат мигрантите на одредени подрачја и на тој начин полесно би се справувале со кризата. И тоа е една од могучих тема, али е такође и политичко. И тоа е една од можните теми, но е политичко прашање за кое партиите не се усогласени на кој начин да се изјаснат. Така што прашањето за бегалските кампови е се уште отворено и под знак прашалник. Иако експертите веруваат дека мигрантската криза која зафати Македонија пред 18 месеци нема да се повтори, одредени земји од регионот се под силен притисок, соочени со огромен бран на бегалци. Од тука мигрантската криза е сериозен безбедносен проблем кој му се заканува на Западен Балкан. Решението на проблемот не е во рацете на Македонија нити на останатите земји од регионот, но Европската унија треба да изведе солуција како на најбезболен начин да се најде соодветно решение за чија реализација требаат пари и ресурси.